По предавањето на Байракот Нарем, новиот началник на генералштабот, и официјално стана водач на македонската војска. Генерал майор Васко Дјурчиновски од денеска е 12-ти поред началник на армијата на Република Македонија. Рече дека и ќе се грижи за војниците, и ќе бара да ги исполнат обврските, кои ги чекаат во пресрет на членството во НАТО. Обезбедувајте ни услови и средства, а ние, припадниците на армијата, знаеме, можеме и ќе извршиме секоја задача. Со втората поратка, со еден цитат од инаугуративниот говор на председателот Кенеди во 1961 година, би се обратил до припадниците на армијата на Република Македонија. Почитувани припадници на армијата на Република Македонија, не прешувајте се што вашата земја, Република Македонија, може да направи за вас. Запрашајте се што вие можете да направите за вашата земја, Република Македонија. Иако со поголем чин, досегашниот началник Методија Величковски, од сега ќе биде советник на помладиот генерал. Вкупно три години ја водеше армијата. И сите три со зголемена борбена готовност поради вонредната состојба со бегалците на границите. Напредувавме, рече Величковски. Генерал Дјурчиновски ќе продолжи со успешниот пат, а тоа што ни го даде заветот првиот началник, генерал Дмитар Арсовски, дека секој нареден мора да биде подобро од претходниот. Јас сум уверен во тоа. Сакам да се на Васко да му посакам здравје, среќа во семејството и во време кое ќе дојде да предава рапорт да рапортира за поголеми успеси од она што ги направивме до сега. 26-тиот роденден беше прославен не само со промената на началникот, туку и со напредување на највисоките чинови. Нема нови генерали, за сега остануваат 11 на број, иако формацијски во АРМ има место за 8. Донесени се новите стратегиски планови кои ќе се спроведуваат. Сите гледаат кон Брисел, а врховниот командант вели дека вложувањето во одбраната не е трошок, туку инвестиција во борба против безбедносните предизвици. Во армијата мора да се вложува. Тоа е задача и за носителите на политички одлуки, но и за воените лидери. Военото лидерство треба да биде имуно на партиските и политичките притисоци. Секој што сака да биде воен лидер, треба да биде свесен дека тргнува на трнлив пат, пон со многу предизвици и многу откажувања. За министерката Шекеринска едно е јасно, на патот кон НАТО се појавуваат нови пречки, изразени преку дезинформации и лаги, се со цел да се спречи успехот и на армијата, и на државата. Просперитетот на Република Македонија изгледа не е добра вест за оние кои не ги споделуваат демократските вредности, оние кои се плашат од правната држава и од критичката мисла. Во текот на следните неколку недели ќе имаме историска шанса да се изјасниме за една подобра, поинаква држава. Држава која ќе биде признаена, прифатена како партнер и сојузник од целиот свет. Доколку се оди според планот, 48-годишниот генерал Васко Дјурчиновски ќе биде началникот на АРМ кога Македонија ќе влезе во НАТО. Тогаш Дјурчиновски ќе замине повторно во Брисел, каде изминатите две години беше висок воен представник на АРМ во седиштето на Алијансата.